вечер, градско, добро вечер, наши сограѓани. Влеговме заедно со претседателот на главниот одбор, со професор Владо Бучковски во градско и јас морам да признам дека за прв пат оваа година видов расцветани дрвја. Значи, првите цутови ги видов во градско вечерва и го поврзувам тоа со првиот цут на Алијансата за позитивна Македонија, а тоа е цутот кој се вика Ѓорги Димитриев, Џока. Браво. Со почетокот на пролетта, Алијансата, вибрациите од Алијансата, убавите мисли на Алијансата дојдоа до продуктивните мисли, мислите со визија, дојдоа до нашите членови на теренот и до луѓе кои не биле наши членови, меѓутоа кои чувствуваа дека Алијансата ќе биде нешто големо, нешто убаво, нешто многу позитивно. И со голема радост ние од Скопје дојдовме овде да го поздравиме овој прв чин, а тоа е добивањето на советникот во општина Градско од редовите на Алијансата за позитивна Македонија. Јас сум неизмерно радосен што тој препозна во Алијансата за позитивна Македонија нов предизвик. Ние се знаеме одамна, тој е запишан овде во историјата на Градско како општина, како нова локална самоуправа со свои дела. Тој не е анонимен и драго ми е што препознаа дека во млади луѓе, како што е Јане, како што е екипата што тој ја создаде, е иднината на Градско, а ние препознавме во Јане и во нашите пријатели овде во Градско прототип на екипа која треба да биде урнек и за многу поголеми општини од Градско. Изјавувам, свечено изјавувам дека од пред некој ден, не се сеќавам точно датум, ми се чини кога потпишав изјавата, а вчера истото го соопштив на Советот на општина Градско, дека повеќе ги застапувам интересите на Алијансата за позитивна Македонија.